Во САД има околу 11 милиони илегални имигранти и многу повеќе кои се надеваат да ја преминат границата. Клаудија Хернандес дошла овде како дете и како многу во нејзина ситуација чувствува дека припаѓа во САД. Овде сум повеќе од половина од мојот живот и ги почитувам Соединетите Американски држави. Тоа е мојата земја. Неколку дена влезен во вториот мандат, председателот Обама почна да притиска за промена. Дојде времето за здраворазумска, сеопфатна имиграциона реформа. Тоа време е сега. Конгресот веќе почна со распити и двопартиска група сенатори, вклучувајќи ги поранешниот републикански председателски кандидат Џон Маккейн, вршат притисок со свој план. Премногу долго ни одговараше поединци да ни го уредуваат дворот, да ни чистат дома, да ни ги чуваат децата, а да не им ги даваме бенефициите што оваа држава ја прават тоа што е. Двопартискиот план бара посилна контрола на границите, како и пат до државјанство, нешто на кој председателот инсистира. Тоа го загрижува Џим Гилкрайст. Тој е основач на проектот Minutemen, граѓанска група што помага во чување на границата. Ако дадеме амнестија на 15 до 30 милиони луѓе кои сега овде се илегално, ќе им дадеме амнестија на 300 милиони кои ќе го следат нивниот пример. Други активисти велат дека предлозите не одат доволно далеку, иако повеќе пари се трошат за спроведување на имиграцијата отколку за спроведување на сите други федерални закони заедно. Гласачите од латиноамериканско потекло во голем број излегоа да гласаат. Многу од нив очекуваат акција што ќе биде најавена од председателот во годинешното обраќање.